За околу 255 000 ученици во основните и средните училишта денеска е последниот училишен ден во учебната 21-22 година. Годината завршува во редовниот термин и покрива одложениот почеток на второто полугодие за десетина дена поради влошената состојба со COVID-19, како и загубените 12 дена од наставата во месец април додека траеше штрајкот на СОНК. Учебната 2021-2022 година со физичко присуство за сите ученици, тие ја следеа наставата со заштитни маски до пред околу 2 месеца, кога по препорака на комисијата ова мерка веќе не беше задолжителна. Инаку да посетиме дека од утре 10 јуни па до 15 јуни ќе трае електронското аплицирање за запишување во средните училишта. Новата дигитална услуга која е воведена во Министерството за образование и наука за оваа година на учениците ќе им заштеди време, а ќе бидат избегнати туркениците пред самите училишта. Учениците за упис во прва година средно образование првпат ќе се пријавува преку линк на порталот за електронски услуги на Министерството за образование и наука услуги.mon.gov.mk со специјална најава на нивната корисничка сметка schools.mk. Како ја оценуваат ова учебна година 20 директори од две големи училишта, основното училиште Гоце Делчев и основното училиште Димка Ангелова Јаберот од Ваташа? Па според мене е успешна, покрај сите предизвици кои се исправија пред нас, соочени бевме со, да не речам и со проблеми, со одложување на учебната година, со помалку наставни денови, сепак, мислам според постигнатото и на учениците и од увидувањето на наставниците дека успешно ја заокружуваме и ова. Вие сте едно од најголемите училишта во општина Кавадарци. Кажете ми, колкав кадар ќе продуцирате, 9 одделенци, мислам, ќе завршат ова година? Да, токму така, 82 ученици завршуваат 9 одделение кај нас, продолжуваат во средните училишта. Што ќе се запишуваат главно? Да, тоа и сакав да го кажам, продолжуваат во средните училишта овде во Кавадарци и во државата, главно се запишуваат, значи, во нашиве три училишта. Имаме ученици, поделен е бројот и кои што продолжуваат средно стручно образование, меѓутоа има доста ученици кои што продолжуваат и во гимназија. Спремно, значи, ги дочека сите предизвици кои не зафатија, почнувајќи од пандемијата со COVID-19. Тука може да кажеме дека имавме и неколку дена штрајк на наставниците, но следејќи ги препораките на Министерството и Бирото за развој на образованието, воспитно-образовниот процес течеше во најдобар ред и беше успешно реализирана програмата. Колку ученици завршија 9-летка? Нашето училиште оваа година завршија 24 ученици 9-летка, а можам да се пофалам дека бројот на запишани првачиња оваа година не изненади со бројката и изнесува 41 ученици. Што значи тоа во споредба со лани? Во споредба со лани, значи последните години најголемата бројка беше 27-28 ученици. Оваа година чи имаме две паралелки со над 20 дечи, нешто се нема случано. Кои услови училиштето ќе обезбедува за да имаме добра настава? Училиштето, значи, постојано се реконструира, се реновира, се опремува со опреми, ги следиме, значи, најновите методи, се во тек е изградба на новата спортска сала, условите се подобруваат, да, значи, спортската сала се надеваме и сигурно ќе биде пуштена во употреба со новата учебна година и мислам дека сето тоа придонесува за враќањето на учениците во нашето училиште. Бензинска пумпа, ДМД Ойл.